Свештени лица од Поврдарската епархија со молитва се движеа и ги попрскаа велешките улици со света вода, што според христијанските обичаи се верува дека на овој начин градот Велес ќе се заштити од вирусот што ја предизвика пандемијата. Следејќи ја традицијата на Светата православна црква, кога за време на војни, суша, земјотреси, епидемии и други несреќи, во минатото биле спроведувани литии со икони, крстови, света вода и свети мошти, со благослов на митрополитот Повардарски, владиката Агатангел, денес, во сите градови и населени места од Поврдарската епархија со света вода беа попрскани улиците, беше прочитана молитвата и беше побарано благослов од Бога за престанок на глобалната пандемија и на погубната зараза. Следејќи ги препораките од државните органи, за да не се собира голем број на народ, владиката Агатангел благослови овој чин свештенството да го отслужи во движење со помош на возила, што е редовна пракса при вакви вонредни состојби и во други држави и помесни православни цркви, напишаа на официјалната страна на Поврдарската епархија при Македонската православна црква. Владиката Агатангел на крајот од ова обраќање бара верниците да се помолат за неуморните и пожртвувани лекари, медицинските сестри и сиот болнички персонал, кои се жртвуваа за да спасуваат човечки животи. Воедно, тој напиша дека е болен и подолго време отсуствува од богослужбите во велешките цркви.